Вратен во функција системот му е осигурување за осигурениците во цела држава, со тоа што поради технички прилагодувања, во целосна функција ќе биде ставен до крај на денот. Вака Фондот за здравство во КУСО соопштение ја извести јавноста за надминатиот проблем со мое осигурување. Системот функционираше многу кус период, само еден час, реагираат матичните лекари. Вела дека треба целосно да се стави во функција, за да можеме да кажеме дека нормално функционираат здравствените работници. Од Савалја порталот на Фондот за здравство почна со работа, барем ако ништо друго ги видовме фактурите и пресметките на Фондот за здравство за капитациите и бројот на пациентите дека е оној број кој што и претходно постоел, но меѓутоа кога сакавме да пријавиме пациент во системот, не дозволуваше воопшто системот, фактурите не можеа да се подпишат и сето тоа траеше сат до сат и пол кога целосно повторно системот е вон функција и не работи. Значи повторно го имаме истиот проблем што го имавме и претходно. До денеска мој термин ги има преземено податоците заклучно со денешен датум 20 февруари, велат од Фондот за здравство. Сите платени придонеси од сите обврзници се евидентирани во мој термин. Ова значи дека сите здравствени работници и аптеки имаат можност да го проверат статусот на осигурување во мој термин. Според Сдружение на приватни аптеки, Фармацевската комора и Комората на приватно здравство, рано е да се каже дека системот функционира, затоа што при самата проверка на моје осигурување немаат можност тоа да го проверат. Фармацевтите велат дека прават се што е во нивна моќ да не се одрази тоа врз пациентите, но тврдат се уште дека насоките кои ги дава фондот се тешко применливи во пракса. Според фондот започната е исплата и на аптеките и од утре ќе имаат средства на нивните сметки. Во меѓувреме системот на ФЗО е во функција, започна исплата на боледувањата, породилните и рефундациите, велат од надлежната институција. Се очекува осигурениците етапно да ги добиваат средствата на своите сметки во текот на утрешниот ден и во среда. Тоа значи дека веднаш ќе започне исплатата на боледувањата кои биле внесени до 5.2.2023 година. Податоците за боледувањата кои се доставени по овој датум ќе започнат да се внесуваат во подрачните единици за и тие да влезат во системот за редовна исплата. Додека надлежните институции го решаваат проблемот, медицинските работници и пациентите чекаат одговор, двајцата директори на Фондот за здравство, Филиповска, Грашковска и Ахмети се уште не одговараат на телефонските повици и пораки. Секоја институција која што е под хибриден напад има обврска да ги информира граѓаните за заштита и враќање на податоците, вели Грковска. Во секој случај, криењето не е решение. Граѓаните имаат обврска да бидат информирани во секој момент, да знаат што се случува, затоа што, повторно ќе кажам, податоците и информациите припаѓаат на граѓаните, не на институциите. Системот на Фондот за здравство беше хакиран на 6 февруари.